Поезијата е стара колку и човештвото и исто толку различна. Таа, за жал, не може да го промени светот, но може да создаде нови форми и дијалог и да ја храни креативноста и мислата, потребна за секое општество, порача УНЕСКО за годинешното чествување на Светскиот ден на поезијата. Инаку, Светскиот ден на поезијата, 21 март, денеска го одбележаа и членовите на Литературниот клуб Копнеж, кој работи во состав на јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани. Се одржа поетска средба на која десетина поети читаа стихови со најразлична содржина. Беа некаде десетина поети кои прочитаа своја поезија на најразлични теми. И што посебно ме радува, денес имавме читатели и од младите членови од литературниот клуб и од повозрасните. Каков е впечатокот, колку тие можат да творат, постарите сѐ уште, а младите со каква поезија доаѓаат? Постарите доаѓаат со најразлични теми, но помладите секогаш неизбежна тема е љубовта. И денес беше така. Ова е едно ново дружење сега помеѓу Литературниот клуб Искра од Штип и нашиот клуб Копнеж. За прв пат се организира, ќе биде читање на Исарот во Штип, во кое читање ќе има и повозрасни и највозрасни членови, но и ученици кои го љубат убавиот пишан збор од основните училишта од Штип.